Морам да напоменам дека кога се цитира изјавата на премиерот, се заборава дека таа не беше таква каква што ја повторуваме сите, туку беше поврзана со доколку. Доколку во односите со Бугарија, и тој наброја некои претпоставки. Да, и претпоставки. Да, значи, не мислам дека тоа значи децении треба да чекаме, напротив, некогаш движење има и кога не е пред очите на јавноста, би било пред очите на јавноста кога јас би била професорка, но како претседателка многу работи заради суштината на дипломатијата не мора да се случуваат јавно. Тоа не значи дека ги нема. Значи, да потенцирам, како што велиме кога интерпретираме било што дека треба холистички пристап, така е и во политиката. Може посредно, преку изјавите на нашите соседи, а многу читам деновиве, од тоа дека сме имале клучно влијание на господинот Вајц, па преку напоменувањето дека сме ги информирале, па дека, не знам, министерот за надворешни работи чевлите ги изабил одејки, може да се заклучи дека не мируваме, работиме. Меѓутоа, не секогаш тоа треба да се каже и не секогаш резултатот се гледа веднаш.